Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Граѓаните прават јасна разлика меѓу одговорното државничко однесување на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и незрелото, деструктивно и антинародно дејствување на ВМРО-ДПМНЕ. Со СДСМ иднината е сигурна. Тоа е иднина во Европска Унија и иднина во НАТО. Иднина со повисоки плати, со стабилна економија. Иднина со осигурено здравје на граѓаните. Понудата на СДСМ на овие избори претставува план за успешно справување со последиците од корона кризата. Уште посилен економски раст, уште поодговорни институции, уште понагласен напредок. Денес, нашата држава ги решава проблемите на граѓаните на ефикасен и праведен начин. Денес, државата обезбедува почитување на законите и неселективна казнивост на криминалот. Денес, нашата држава обезбедува еднакви шанси за сите. Додека СДСМ носи одлуки и решенија за проблемите на граѓаните, од друга страна е понудата на ВМРО-ДПМНЕ, која ја нуди само обнова на режимот. На 15 јули граѓаните ќе одберат интеграција наместо изолација. Ќе одберат мир наместо конфликти. Ќе одберат неселективна правда наместо стваровски судство. Ќе одберат едно општество наместо поделби. На 15 јули граѓаните ќе одберат да продолжиме по правиот пат и нема да дозволат обнова на режимот. Ви благодарам.